Спортските облажувалници и Евротип и Голд Слот клубовите секогаш се помагатели на спортот, а младите спортисти кои имаат желба и напор секогаш ја остваруваат својата желба да успеат во тој спорт во кој се посветиле себе си. А доказ токму за тоа е 20-годишниот Бојан кој е токму тука со мене. Бојан, добар ден и добре дојде во Евротип кафе во Битола. Најпрво вака, се занимаваш со стрит воркаут, тоест кај нас повеќе познато како улично вежбање. Кажи ми малку повеќе за тоа. Точно така, на 14 август се одржа државен натпревар во стрит воркаут, кој се одржа во Куманово, во кој учествував и јас. Си имав пријавено на две дисциплини, тоа се апсолутни згибови, изгибови со дополнителна тежина од 32 килограми, во кои во двете дисциплини освоив прво место. Така, кажи ми колку време се занимаваш со овој спорт и какви беа твоите почетоци? Со овој спорт се занимавам веќе 5 години, активно. Од каде е желбата и од каде започна со овој спорт? Па вака, пред десетина години тренирав гимнастика, после тоа направив подолга пауза, па се префрлив на овој спорт, уличното вежбање. Кажи ми колку време дневно тренираш и од што се состои еден твој тренинг? Па вака, во денот тренирам од 1 до 2 часа. Тренингот се состои од профаѓање на разбој или познато како дипс, пулапс, згибови на вратило, пушапс, клекови, апсолутни згибови исто така, со сопствена тежина. Помина државното натпреварување во Куманово, како што кажа, освои два златни медали. Кажи ми кои се твоите планови во иднина? Па моите планови во иднина се исто така да продолжам со такмичење и надвор од границите на нашата држава, па ќе видиме како ќе. Така, јас ќе ти посакам голем успех во иднина. Секако Евротип и Голд Слот клубовите секогаш ќе бидат на твоја страна, а како што кажав и претходно, Евротип и Голд Слот секогаш се на страната на спортистите и како општествено одговорни компании и понатаму ќе ги поддржуваат сите кои сакаат да се занимаваат со спорт и здрав живот.